Ајде, добар ден. Или добро утро. Добро утро, бомба. Кога стануваш, кажи ми? Пошто ми рече дека да се наспиеш, па да снимаме. Да, станувам во 7, ради малата, нели, во школа што ја спремам, после ради обврски на пак прилегнувам уште сат два, за да можам да функционирам, нели, во текот на денот. Нормално. Како си ти, што правиш, што има ново? Што се случува кај тебе, пошто гледам цело време те пратам по портали, по ова, сегде ми излегуваш, ама ништо. Ја не знам, не знам и ја дури се гледам, досадна сум си сама на себе што се гледам толку. Не, таман работа, зашто тоа е добро. И баш ка за добри ствари цело време те спомнуваат. Па да, нема некои негативни наслови од новинари или... Сега за сега стварно се убаво пишуваат. Да, добро. Интересно сум, ама интересно. Добро и не правиш ти ништо лошо за лошо да пишуваат. Така е, така е. Кажи ми, цело време си натаму наваму? У движење? Што работиш, што правиш? Овој период, да, у движење сум, нели, ка Вадрец идам. За викенд, сега малце подугачка останав пет-шест дена, па сега тука со деца, па сега пак идам, нели, Нови години. Што работам? Менаџер си, инфлуенсер. Све сум, све сум, од све по нешто? А тоа што го работам, не можам сега да... Да, да си кажуваш нормално. Иначе Инстаграмот. И како иде со Инстаграмот, кажи ми, се заработува ли, пошто ја луѓе ги интересира, мене ме прашуваат цело време, ја им викам дека се заработува. Па се заработува ако фатиш некој добар дил. А дали се заработува за живот, за нормален или повеќе од нормален живот? Ако си ги наместиш коцките, може, ама и тоа е минлива работа. На народот, знаеш, им стануваш монотон, досаден, така да и тоа е тешко, мора цело време да измислуваш некои новитети за да опстанеш на пазаров кај нас. Па да, пошто цело време се појавуваат нови фаци, нови фаци и мора нешто да правиме за да... Ами тоа не може секој да е инфлуенсер, пак ќе кажам, мора да имаш харизма и ѕвезда за такво нешто. Тачно, а што ќе кажеш за секој да е. Што ќе кажеш за овие нови што се трудат да бидат, мислам, не со сила, ама Е, па со сила е. Сакаат, со сила, да, со сила да бидат инфлуенсери. Еве, ти си настанат случајно, бидејќи народов те кликал, те сакал, те засакал. Имаш, значи, некој свој правец, така како и јас. Точно. Ма да, немам прав, ствари, јас све и свашта ставам. А како почна твојата приказна со Инстаграмот? Па како да ти кажам, појави кај мене случајно. Стварно случајно. Нели, после дешавањките што беа она и наеднаш се следува. И после, нели, се дружиш веќе со сите познати ликови. Бројката ти се накачува. Си расте, да. Си правиш колаборација, бе, сега. Крај ти да се направиме муабет. А да, нормално. Иначе да немавме Инстаграм, немаше да се направиме муабет, да се Социјалните мрежи многу споили, многу раздвоиле, ти кажам, ама. Да, реално. Какво мислење имаш како влијаат на младите? Им даваш на тоа да имаат Инстаграм, да седат по цели денови, или? Имаат, ама не се во мојове такви, ти кажам. По Инстаграм не се, поише се по некои таму игри гејмерски. Па добро, боле да играат него да седат на Инстаграм, пошто свашто има у денешница на Инстаграм. Е, вчера, нели, бевме на овој роден ден. Овај, гледам деца, досадни беше. Морав ја да им правам шоу. Стандард. А инаку сите деца седат на телефони и не знам. Да, TikTok. Најверојатно Не го сакам тоа TikTok. Најверојатно да. Имаш TikTok? Имам. И го користиш? Не. Колку следбеници имаш таму? Сега ти кажам, чекај. Не, дека не го отварам, ретко ја ставам. 13.000. 13.000. 13.000. Ја па ич не го користам тоа, не знам ни како се користи, ништо. Ја не знам, јас само ќе ставам как, мислам, и тука имало некој алгоритам, не знам да погодиш, али јас само ставам и ништо, не го сакам ја да ти кажам. Па да, пошто има Facebook, многу Instagram интересен, Facebook, да речем, имам некоја, овај, постара гарда. Постара гарда што ме следи, а Instagram ми е од така, 30, 25 години нагоре. Добро, да. Иде прво Фейсбукот, постарите го користат. А мајка ми, татко ми, 4, 5, 6 години, да. Па иде Инстаграмот, па после Тиктокот, мислам, на Тикток свашта можеш да најдеш и за тоа кога ќе отворам, гледам да не гледам многу, зашо има секакви циркузанти таму. А кажи ми, од кога е ова со Инстаграмот, со сите овие работи што ги правиш ти? И која ти беше првата соработка, дали памтиш? Прва, кај ти текна со прва соработка? Добро прашање. Мене ми текна и ми текна дека за без пари им дадов, као да ги рекламирам луѓето. Пошто не знаев како се движат цените, да. Знаеш дека не ми текнува прво кој беше. Ама не знам, така, се спонтано. Контиплекс знам со парфеми, бе, нешто така беше со парфеми. Со Фабул. Аха. Тие ми беа први. Сега ми текнува, да. А сега имаш долгорочни соработки, или? Јас знаеш што прифаќам? Прифаќам кај што ќе бидам прва. Не сакам што некој бил Па да, веќе некој што го рекламира. Тука си се гледам колку сум ја јака во таа конкуренција, нели? Колку и клиентот ќе биде задоволен. Ама не прифаќам, си имам цена малце повисока, што реално, еве. Па не, јас па и ти, треба да се цениш. Колку се договараме, 2-3 месеца више дур да се најдеме. Овај, се се наплаќа. Нормално. Треба да се нашминкаш, да се средиш, да се облечеш. Треба да изгледаш како што треба, да. Да, поготово за жена. Па да измислиш како да го склопиш тоа, па да го кажеш, нели? Па да го снимаат, да дојдат луѓе, па да го измонтираат, све си има, све си има. А не, мислам, овие сега што се нови, гледам дека прифаќаат и да им даеш вреќа компири, дека и за вреќа компири прифаќаат. Да, ја немам кај да ги ставам ни јалишта, ни ништо тоа. Да, више компенсации, мислам, и баш кога идат со некој. Иначе сакам да помагам на, беше се некои, нели, нови фирми што им треба малце потик, помош, тука не, вако не, пари. Да, тие новите, нови бизниси што се. Да, сакам да им поддржуваш да ги подагам, мали бизниси, да, да, да. Тука си ги ставам така на стори без проблем. А мислиш дека овие што се ново компоновани вете инфлуенсери ја бутаат цената на пазарот? Пошто, на пример, може да дојде некој као дај за 50 евра они, ти. Еве, знаеш дека сите ги купуваат вакво следбениците. Еве, да. Гледај по мене, јас колку сум медиумска експонирана, значи пишувана, бројката е 104.000, така? Да, реално. Да. Ги имаме, веќе ти покажам статистика се. Не, не, сега, а другиве што се некои од, не знам колку има, 5-16, значи, која си ти или не знам, не те знам, не те знам, а ти да имаш 5-16 илјади followers. Што те следат, да, да, реално. Мислам, ја гледам по моја гледна точка. Ја викам дека и дома не ги знаат, да ти кажам. Баш. Не па. Или кога гледам гледаност, не знам, по 300, по 500 илјади, пола милион, нема шанси. Да, ама. Не можеш ти нонстоп да си вирал. Не знам дали. Нонстоп, тоа не е возможно. Да, не е возможно, баш кај алгоритмот на Инстаграм не ти го дозволува тоа. Така е. Само не знам дали видоа младиве дека тука најлесно се прават пари, дека ај сите сега ќе станеме инфлуенсери. Тоа не им го разбирам. Дур не искочи нешто ново. Да, дур не искочи, па да, цело време што и да искочи, тоа има највише пари. Нели, програмерите беа, па сите станаа програмери. Дури имам другар од Кувар што стана програмер. Стварно? Зашто таму се парите, да, па реално. Он зимаше може добра плата као кувар, пошто беше добар, изврсен, ама виде дека со седење, не со работа многу, може да си земе повише пари. Ние, ја зацепав наваму, ама ако на кај тебе гледам на кај аеродром, ти се возиш на кај аеродром. Пошто има поголеми улици, поубаво е за движење со кола. А И не знам зошто толку сакаат сите да се познати на, мислам, на сила или не знам. Да, мене некад ми убаво, некад ми смета. Еве, вчера бев на роденден, нели? Од таму гледаме во Маџари на кителе као за Нова година. Да, има базар новогодишен. Сакам и ја некад да се чувствувам нормално, нели, како Како нормален човек. Сестра ми викам, ќе ме гледат како од Марс, викам, падната. И она вика, не се секирај. И се влагаме. И нормално е. Кукички на сите, овој ми дава едно, овој друго, си викам, а убаво е нешто. Дедо Мраз ми дојдеш, имаш и некој, как не се, некоја неостварена желба. Викам, имам, што сакам, пакетче сакам. Пакетче од Дедо Мраз? И ми донесе, се сликав. Кажи ми, веруваш у Дедо Мраз? Тоа е добро прашање. Не. Како мала, да. Да, како мала сите. Сега не, да ти кажам, верувам во Господ. Јас сум во Господ. А, да, сакав, ќе те прашав и за тоа дали си верник, пошто гледам дека често објавуваш такви работи на Инстаграм. Поука, поука на ден. Си поштуваш, си идеш у црква цело време, секоја недела идеш на литургии, такви ствари? Да, на литургии немам толку време, ама Битно е душава да ти е чиста, знаеш, многу луѓе така по литургии, пред тоа знаеш што испонапраиле. Да, да. Овај, инаку мојот прадедо бил владика на Скопје. Аха. И таму, нели, потекнува тоа. Потекна. Да, Лазар Органџиев. Значи, попска фамилија сме сите. Значи, од тогаш си почитуваш, уствари, од таму ти влага во крв тоа. На сите, да, на цела фамилија. И децата ги учам. А, да, мислам дека тоа е правилно. Не е наметнато, мислам, битно, зборам за децава како ги учам, така треба. Ја викам, битно да си добар човек. А тоа што, а постиш? Поштуваш? Тие ги запазуваш? Постам петок, секој петок и постам само за Божик. Аха. И Великден. Да. Ама нели. Значи, толку многу по тоа 40 дена не. Не е возможно, сум гледам од живот каков е и твојот. Мајка ми ве пости, вика, ја за вас постам за сите. Да, и мајка ми исто пости за мене цело време, секој петок што викаш ти, за Божик и за Великден. Со времето порано било друго, знаеш, луѓето имале време за се. Сега гледаш дека се е сменето. Сега се живее брзо, не било ни телефони, ни ништо. Така. Денот им траел по, сега колку трае, 5-6 сати, пред тоа по 15 сати, така имале. Да. Сега се ти убрзано. Многу брз живот живееме. Мислам дека многу брзо и времево поминува, лета и дека сме само гости тука на овој свет. И треба да го искористиме како што треба правилно. Сите сме со мисија некоја. Точно, и треба да бидеме добри. Мојава работа и твојава сега, еве, и ти што си, јас што сум, веројатно имаме некоја мисија. Ами ти си гледам, убави мисли даваш и ти. Па да, се трудам да ти кажам да го, не знам, не да го вразумам, него да ја кренеме малце свеста на луѓе, малце да размислува како што треба. Ама тешко иде да ти кажам тоа. Пример, оваа поука која ќе ставам на денот, многу имам тука гледаност. Аха. Баш се прашувам зошто. И баш зборев со едни попови, зашто јас сум во таа група, ќе те ставам и тебе. Да, може. Они ми кажаа, да, вика да постирам, се согласив, нели, поука на денот, таа мене што ќе ми фати око. Нормално. И што не можам, нели, се да ставам. И гледам дека луѓето многу отвараат, значи, по тоа сваќам дека им треба секојдневно некое подигнување, што викаш, свеста, да, свеста да им се развие. Да им се разработи, дефинитивно. Бидејќи стварно живеат монотоно и несреќно. Да. И нонстоп зборам дека кај нас се несреќни и ограничени. Ама ја, знаеш ли зашо мислам дека се несреќни? Затоа што многу гледаат од другите луѓе што прават и као И се плашат нека да ризикуваат во живот, ризик. Тоа башка, тоа да, без ризик нема успех. Така е. Тоа ја цело време го зборам, ама кој да ме свати. Сакав да те прашам за постењето, нели, си постат они све, само што не е само за да јадеш и да постиш и као си направил нешто добро, него треба и мислите да ти бидат добри. Треба секој ден мислите да ти бидат добри, не само за постење. Точно. И на тој начин тоа е правилното. Затоа јас си кажам, ја немам лоши мисли, нормално, некогаш телото да ми изреагира, со жив човек сум, така. Нормално е. Со некоја пролетена лоша мисла. Иначе не мразам никој, не знам да мразам. Само не сакаш некои луѓе одредени сигурно. Па, или не ти пријатна ако не ми одговара, енергијата. Многу чувствувам енергија иначе. Премногу дури. Па да, и ја, на пример, кога ќе седнам со некој, одма знам што сака, како сака, Да, му читам дури мисли, не можам да седнам, дури ќе станам или еве пријателка или другарка, ако се нешто, ако не знам, се скарала или не ми е веќе тоа и знам дека она пак е, едноставно вака ставам. Да, е на дистанца. Дистанца. А ја каква енергија имам вака? Мирна, како мене, мирна, мирна, мирна. Да, па. Топ сме. А реално, а што си у хороскоп? Веруваш у тоа? Стрелец, верувам. Стрелеци? Да. Ја да ти кажам. Стрелец со познак јарец. Ти што си? Добро, јас сум дупли бик. Инат. Ја, на пример, со стрелците не стојам многу добро. Татко ми е стрелец, по тоа знам. Пошто цел живот сме контра, што и да каже он, различно ја мислам или обратно. А што ти си инат? Па да, изгледа, јас сум тврдо да идам со своја глава, со глава во ѕид. Жената што е хороскоп? Жена ми е Водолеј. Добро, не се френдли. Ме трпи, ме трпи. При стрелците сме ние, баш сме окей, не знам. Па не, добри сте, да, за пријатели, за такви, само дома да не ти. Зашо бе така? Зборам со искуството што го имам со татко ми, он е супер све, само скроз различни ставови, различни гледања на светот. Ние знаеме што сакаме. Тоа, ти веруваш во астрологија? Да, верувам и идам еднаш барем годишно да ми Јас си правам натални карти, да. Натална карта, да. Не дека не знам дали да ми гати или не знам, туку мене ме интересира тие дати, нели, за Да, па некои ти кажува неубави денови, Да. седи дома да избегнеш. Точно. Ама нешто кога ти пишено од горе, не можеш да го избегнеш. Така е. А доста ми помогна од тоа, не знам, луѓе не веруваат, некој не ми верува, па отидоа, па после поверува, вика, еј, бомба, добро беше тоа. Па многу бизнисмени идат по Па да си видат кога треба да уложат и такви работи сум го прашувал и гледам дека доста ми погодил, уствари. Кој ти беше астролог? Илија, еден од Кисела Вода, тука човекот, да го поздравам, ја, може гледа, може не гледа, може нема да ме види, ама Постар човек или? Постар човек е, да. 67-ма, нешто така беше. Значи има искуство. Да, има големо искуство и Добро со него работиш. Па да, беше 3-4 години, да ти кажам. И Зашто астрологијата исто, колку што добро излезе, значи некој ако не знае да ги чита, може така да те Да, може да те внесе во скроз друг некој пат и ти по тоа да се водиш. Да, реално. Затоа треба да внимаваш кој ти прави натални. И односно да не веруваш 100%. 100%, да го гледаш тоа како забава едноставно. Па, така идам, ама Па после извесен период, нели, ќе си отвориш, ќе видиш. Ќе видиш што се десило. Јас си ги снимам. Мене после на Тамара ми си ги преслушам. Да. После години викам, че да видам што ми се десило, да, и дали ми се десило нешто. Кажи ми, како се справуваш со негативни коментари? Дали ги имаш? Нормално дека ги има, ама не ги читам. Не ги читаш? Никогаш не ги читам. Почетокот ги читав, боли. Те вознемируваат? Па Мислам, ти ја нарушуваат мирот, ти го нарушуваат? На почетокот да, знаеш, кога веќе не си, овај, не сум била, нели, извини. Нема, нели? На почетокот кога почна, нели, да, немав искуство и нормално дека боли. После си се навикнуваш. Да, после си се навикнуваш и не ги читаш, зашто? Ама да, ако ги читаш веќе влагаш у нивна вибрација реално. И те спушташ, те спуштаат на нивно ниво. Сега чим она има време да коментира кај мене или на некој Да, на други. Ти рачуна каква жена е таа или машко. Нели машко, да, реално. Се занимаваат со жените, жените го сакаат тоа што го имам ја, мажите што не може да бидат со мене. Да, ма реално па. Сон. Па така е. И заради тоа се исфрустрирани, нервозни. Многу. Ајде да си пишеме нешто, може така нервозата си ја Да. И да пише, имало моменти каде што, пример, ќе пише за да ме изиритира, за да вратам, за да дојде во комуникација со мене. Аха. Има и такви, има секакви кои ќе Да, да ти го привлече вниманието. А кажи ми, а релацијата Скопје-Кавадарци, што се случува? Што имаш таму? Што работиш таму? Гледам некој ресторан си. Може да го поздравиме и ресторанот. Може. Поздрав до ресторан Белисимо. Да, до Белисимо. Значи, сите што ќе отидете до Кавадарци некогаш, можете да отидете таму и да ја побарате Агнеса, да. И Знаеш дека да си поминете супер. Многу ми убаво и воздухот е друг, чисто онака, и народот е многу топол. Почист, да ти кажам. И сите се онака весели, сите, знаеш, кога се земе, јас стварно се смеам од сабајле до вечер, ја вака солзи, значи, ми течат, солзи ми течат. Добри луѓе се кавадарчани. Да. Газда на ресторанот е Петар Ангелов Диви, нашиот голман, нели, ракомет. Нашата легенда. Легенда, ракомет, така е. Да. Поздрав, поздрав и до Диви. Значи, ќе дојдеме нека таму да го испоштуваме, да го видиме местото. Цело време си таму? Па, мислам, година и пол периодов, да. Нешто на Па свесно. Све, така помагаш. Па добро, мора да се помага. А кавадарчани како луѓе? Многу се добри. Многу пијат ракија? Многу. Многу пијат. Ја ракија не сум пила, таму, знаеш, онака, они ме научи онака, ајде една, две, и после сум дамла. Да, па, ама добро, домашна сигурно. И виното им е убаво, се е убаво, леле, многу убаво. А кај има боле ракија, у Неготино или у Кавадарци? Неготино не сум била, ја немам пробано, така да не знам. Значи, Кавадарци ми е number one, да. Од Скопје си ти? Да, јас сум од Аеродром, јас сум аеродромец, викам, не го сакам Скопје, само Аеродром го сакам. Ама те познаваат таму кога доаѓаат луѓе да се сликаат, многу, многу. Многу се сликаат, многу и доаѓаат, пример, од надвор, од Прилеп, од Битола има. Интересно ми, знаеш, и еве пред кој имаше една И све жени ми доаѓаат, и нема мужи. Само жени? Само жени. И јас се зезам, знаеш, овие пријатели беше ми се у Кавадарци, вика: „Кај се мажи?“ Викам: „Па не смеат“, викам, вајда. А за у кафана, за у ресторан треба мажи, зашо они пијат, они влечат. Не, не приоѓаат. Пишуваат само после на Инстаграм, на Фейсбук. Веројатно немаат муда. Тестиси? Да, немаат муда. Па добро. А жениве, да, си доаѓаат и со деца, сега први пат со дечиња едни. Таа малечка беше, 12 години. Аха. И викам: „Многу си ми убавка“, вика, „ја и мама те следиме на Инстаграм.“ И се сликавме, нели. Тоа е добро, тоа е, гледаш, поштовање. Добро, машкиве се појаки на тастатура. Мислам, сите се општо. И од надвор, да. Жениве, ние жениве сме многу појаки, нели, од натре, послаби од надвор, што е нормално, кај вас е обратно. Затоа сме створени, нели, на Точно. на оваа планета, за да се споиме. За да се споиме, да ние да ви дадеме на вас памет, а вие на нас сила. Па, може да се каже, ајде, да ви испоштувам вака како жени, да. Право си. Значи, знаете дека ве бранам, гледате дека сум на ваша страна, на женската страна. Сега ќе речат папучар, клошар, селјак. Ама тоа е шо е, без нив не можеме, а и они без нас не можат, така. Ја имам тука три картони и сакам да ги искоментираш, пошто таков ми е концептот на Каркастов. А камерава како наместам? Вега арни сме. Супер сме, па ете, гледаш се, гледаш. Малечко. Да, малечко е многу, значи как, супер. Картончиња, како картончиња? Да, имам картони и ова ми се веќе напишани, сам мислам три се, едно по едно да ги прокоментираме, да видиме што мислиш за нив, што пишува на тој. Убавината е во едноставни работи. Дали се согласуваш со тоа? Во едноставни, па да, се согласувам. Во едноставните работи, во ситниците. Во ситниците, во тоа што треба да си ти. И така е, баш, мислам, јас себе вчера, ти кажам, пакетче добив. Такви некои ситници мене ме прават среќна. Точно. Така сум јас изградена како личност, затоа, значи, мене целиот комплетен, значи, физикус и душата ми е. Да седнеш дома, малце љубов да има, ама искрена зборам. Ма ја љубов живеам, значи, еве и ти, ја не можам без љубов. Не можам, не можам. Само денешно време малце нема баш искрена љубов. Па нема, народов, сваќам дека сите сакаат да живеат од љубов, ама не можат. Не можат. Не можат, бидејќи се воспитани во други насоки. Еве, ресторани, што викаш, седиме, мајката ја гледам, ја намерно станав во Кавадарци. На детево нешто му давам, нешто за играње, малечко беше. Оно упорно му го дава вако телефонот. Значи, упорно му го даваш. Да, само она да си да биде мирно. Да си ужива, да, и детето да биде мирно. Нема, ја на моето не му давам многу телефон, зашто нема поента, ако се научи цело време ќе биде на телефон. А не е убаво од мал, и после од мало, ете така, после ќе бара хеликоптери, авиони, згради. Да. Значи, ја викам дека треба да ги учиме тоа на правилните вредности, на тие ситниците да се радуваат, за после со тек на време да, додуше, они сами ќе си дозволат што и да посакаат у животот, сигурен сум од тоа. Али кога се научи на готово, се тешко ќе им оди. Да, и се слагам со тоа, дефинитивно. Второто? Второто е, ево, што ќе кажеш за... Богат живот нема врска со пари. Да. Што мислиш? Што мислам? Богат живот нема врска со пари. Дали се слагаш? Ја викам дека богат живот нема врска со пари, затоа што ако имаш семејство, ако имаш све што го набројавме тоа претходно, дека не ти треба толку многу пари за да бидеш богат, пошто веќе ти си богат со тоа што го имаш. Имаш кров над глава. Кров над глава, храна, живи, здрави сите. Мирна перница. Да, тоа е, нема побогат човек од тие работи, ако сите овие што се така бизнисмени, кога ќе седам, еден размислува, гледа право, еден десно, лево. Мислиш дека се среќни? Не среќни се. Па да, не. 300 проблеми имаат у глава човек. И они седнале таму да се дружат ради корист на некој начин. Така е. Не седнале да се дружат од што сакаат и што им е убаво да седат со некој. Значи се согласуваш со тој мој картон? Па ова е тебе, видиш, од твое, овај, искуство. Мислам дека треба да направиме некој картон ние заедно, само следниот пат кога ќе дојдеш. А можеме да се сликаме вака, чим ги кажуваме со сите пет сеа. Да, со сите. А следниот може да биде некој нов. Три си или пет? Три. Три. Отруени сме со неморални вредности, точно така. Ова мислам дека е Па малку што го зборевме пред тоа. Пошто многу има, многу неморал владее у денешница. Еве зошто, кажи ми зошто. Што се случува, што е со Не знам со народот не знам која е причината стварно, ама мислам дека треба малце да се вратиме на вистинските вредности, на почита, на искреноста, на тие работи што се двигател за некој човек. И не знам зашто Пак ќе кажам, родителиве се криви, зборам со децава. Како сакаш после тоа дете да те почитува утре ако нема здрава почит Да, денес сум приметил дека, на пример, порано ја кога бев мало, на постарите здраво, како сте, шо правите се. А денес као, еј, кој те трка, е? Кој си ти, уствари? Се, ти си помал од мене, колку имаш? Јас сум 33, 91. Традицијата, јас ја почитувам и треба да остане. Како што кажува во 10-те, нели, заповеди, кажа, почитувај ги родителите за да поживееш подолго на земјата. Нормално. Кај нас е тоа страшно, значи никој, другарка ми на другареве, мајка ми вака, мајка ми онака, зборови погрдни не можам да ти кажам. И јас, значи, стварно употребувам на ден по сат време за да ти кажам дека на таа жена, значи, какви дај, мајката те родила, разговор, дај љубов, само разговор. Точно, и почитувај, мислам. Те родила, те израснала, те створила, све направила. Или лесно ми, гледам детето ќе го удрат или не знам што, зашто кога ти можеш во текот на ден. Ќутекот излезе на треат? Мислам дека не. Поголемина терат, да, ама поголемина терат, и пак ќе кажам, нашиве, ова, сега што се оваа младина, зборам со децава, не знаат, го барам, а, тука му рака ми. Не знаат со разговор да одвојат во текот на денот, не знам, по пола сат, ако тоа дете има некој си, нели, проблем, што константно го прави, значи он треба стварно, како еве ние што сме инфлуенсери, Да. Значи ние да му наметнеме на детето, исто како маркетинг, како реклама која гледаш, нели, нон-стоп една иста, ќе кажеш, „Еј, ајде, ќе идам, Да, ќе го пијам кафето или глава.“ Така и со вакво децава. Разговор, разговор, и на крај ќе му влезе во глава, он ќе знае дека не, знаеш, ќе каже досада, „Молим те, само да не ја слушам више, Да. нема да го правам тоа.“ Па да, реално. Немаат време. Ама они немаат време, тоа, и не сакаат. Полесно е, пак ќе кажам, да им дадат вака телефон. Значи, све, животов ни поминува брзајќи за И наставнички, еве, ја имав со малава еден мини проблем со наставничката по физичко, каде што Тифе, не знам, не носела патики, ово, и ја после гледам, нели, јас сум така, си баратам, си имам луѓе, добивам скрин дека две-три наставнички се договараат, као Тифани, не знам, да полагала физичко или не знам што, значи, така сум здивела, така сум ги отерала кај што не треба. Викам, вие мене ќе ми правите кланови у Против школа. тебе се. Па веројатно, појма немам, не можеш, викам, ти да го гледаш моето дете Да, преку мене, зашто не носела патики? Значи, они сакаат преку нејзе, уствари, тебе да ти И другиот ден одма се смени, зашто и кажа два-три збора на мој начин. И дури ја гушкала после Тифани. А после сакала да разговара со мене. Ама треба да бидеш не, ја лоша, малце ја навредив на крај, што стварно ми извади од такт. Кога први реков, ти си крива што моето дете не носело патики. Зошто ти не се викнала на разговор? Дали ти си одвоила време како наставничка, бидејќи ти си психолог и психијатар кон тие деца? И вика, ако гледаш дека има, нели, некој проблем, викни ја, поразговарај. А ти немаш одвоено ни 2 минути кон моето дете, за да сватиш зошто она твојот предмет не ти го сака. Точно. Извини, Како да дојдам, што ќе правам ја муабет за физичко, како се дига ноги или не знам што? Да, да, да. Немам што да правам со тебе муабет. Ма ја мислам дека и образованието ни е малце катастрофа и дека не е баш нешто сјајно. Наставничките се тоа. И да, па само доаѓаат, чисто колку да се појават на работа, као ајде сега да ги поминеме часовите и што побрзо да си идат дома. Нема ни муабет со деца, нема како што било порано ние кога, мислам, сега не сум 400 години, ама јас сум била бесна, јас сум била бесна, многу и тоа. Дури се чуде ја на 19-20 години кога се омажив, си вика, оваа не е нормална. Така требало да биде. Да, да, нормално. Овај, и од што јас, значи, јас кажувам, јас што сум поминала, значи, што викаш порано, повеќе ти давале онака, До значење, да, да. На табла ќе ме станеше, значи, он виде во мене професорот нешто потенцијал, пример, јас многу пишувам, красно писме, Да. ракописот. За да бидам мирна на неговиот час, он само ќе ме станеше, ајде, не се пишувај, ајде објасни. И на крај го засакав предметот, така? Па, ама гледаш, можело и со добро. Ми, така е. А сега треба да бидеш лош за да те поштуваат. Сега ако си добар, ќе те газат. Сега ако си добар, да. Е, пример, јас сум екстра добра, како лик, премногу добра. И многу сакам и да помагам и давам. Ама ти таа особа, да, ама таа особа, пример, која ќе премине некоја си граница и тука јас од екстра добра станам екстра лоша и тоа ми е проблем кај мене. И па, ма, Немам кај мене баланс. Кога ќе видиш дека, мислам, се гледа тоа дека сакаат да ти искористат, да ја злоупотребат таа добрина што им ја пружаш, нормално е дека И си сваќаш со времето. Се врти другиот, Така е. лошиот од тебе. Си ги тргаш сите, си гледаш да бидеш со еден, двајца тие што ти пријат, што ти го знаат карактерот каков ти е. Точно. И до кај можат, реално, мислам, не сме сите исти. Колку е голем твојот круг на пријатели? Порано беше многу голем, сега е многу мал. Е, тоа е. Познаници имам многу, пријатели малку. Да, но Другари имам два, тројца, може да ги набројам на прсти. Исто и кај мене е истата приказна. Инаку со фамилијата сум многу блиска, пример, сестра ми, мајка ми ми се најдобри другари. Добро, таа фамилија е нормално. Братовчетките први, секогаш. Да. Ама Реално тоа ми е крв. Сам да кажам дека као шо со тек на времето дека пријателите. Па бидејќи осознаваш, растеш, од грешките си научил, кој ти прија, кој не ти прија и ги селектираш луѓето и не ти е убаво со секој да идеш. Ја тоа им го кажувам на моите, не можат да ме разберат. Сме изградени личности. Ја ќе ми кажат, еј, порано, па мои родители ми викаат, еј, ти порано колку другари имаше, се дружеше со сите, едно друго. Вика, сега не се дружиш со никој. Викам, ама не дека неќам, него не ми прија сега, сакам да седам со некој што е на моја бранова должина. Што исто размислуваме, не. И не можат да го укапираат тоа. Ама Зашто ете, не се гледаш, задружат со, нели, со нивна генерација? Па да. Што се, пак ќе кажам, нели, традиционално воспитани кај нас е сега. Што викаш, ако си екстра лош, ќе бидеш испочитуван максимално. Да. Затоа кај мене си ставам некоја таква јака маска. Сите ми викаат, овај, дури се, пример, така за соработка. Кога сакале. Вика, се плашиме, вика, дали ќе вратиш, дали како ќе изреагираш. Чек. Не гледа. Мора да си ставиш некој гард пред тебе, маска, за да не може да ти приде било кој. Дефинитивно, пошто на сите ако им дозволиш да ти влезат, целата енергија што имаш ќе ти ја зајават. Иначе има многу такви енергетски вампири, да. А, има многу. Кажи ми, со некој од естрада таква блокада. Си у лоши односи или со сите си окей сега? Па, естрада. Естрада. Добро, познати личности. Па што сите, не знам, па немам некоја, ја не ни комуницирам пати со тие. Немам некој си Немаш допирна точка, да. Допирна точка или не знам. Си тераш свој филм, си тераш свој фазон. Па гледај дека не ни следам. На Инстаграм следам тие Тие што ти интересира. Што ми се блиски. Да. Мене ме следиш? Да, бе, да се следим. Тоа е добро. Ти имаш со некој што си скаран? Па немам луѓе што сум скаран, немам луѓе што ги мразам, имам луѓе што не ги сакам само. Е така, што не сакам да сум моја. Што нема потреба да седам со нив, кога не ми пријатна енергијата и Сум приметила, дали ти си приметил, има неколку инфлуенсери што сакаат, пример, на туѓ грб, на мој или на твој, да изградат. Па така, слава, да, да. Слава, да. И шо ептен преку све живо и диво. Така, а? Преку све живо и диво газат за да стигнат на врвот, мислам. Ама пак, значи, треба на туѓ грб. Не може она со Тачно, со нејзината харизма, бидејќи ја нема. Па ја викам, тоа што е мое ќе си дојде, нема потреба да бидам, мислам, да му наштетам на некој за ја да се издигнам преку него. А имаш вака направена соработка со некоја бензинска пумпа? Со бензинска пумпа немам, да ти кажам, имав еден. Гледам дека се си возиме. Еден картон, да, нема. Не, готово, ќе привршуваме, пошто сакам да траат по пола сат, за да имаат луѓе као да задржиме внимание. Затоа што све што е Па мислам, убаво, убаво си направивме, да, убавата на Калабов, нормално. Таман колку што и све кажавме, мислам, опфативме доста. А ти да откриеш нешто за себе? Ја за мене да откријам. Кога се ожени, ајде? Кога ќе направиш ти Каркаст, или кога ќе направиш подкаст, ќе дојдам и ќе ме прашуваш со, ама со готови прашања ќе ти дам што да ме прашаш. Се шала. Имаш амбиција за нешто такво да направиш? Некоја емисија твоја? Па би сакала, би сакала, да, би сакала. Знаеш, пошто мислам дека баш би Кај нас, уште ова сакам да кажам, луѓе, знаеш, многу им е лесно да коментираат, нели, од страна, а не се ставаат на наше место. Да, тачно. Бидејќи, еве, јас влегов, така, камери има. Да. Ја во момент треба да размислам што да кажам, да не сгрешам. Дали ќе навредиш некој? Дали ќе навредам, па ќе се деси, ќе сгрешиш, нели, што е нормално. Или дикција, кој каже дикција, ме извини, ја не сум, да, не сум на вести. На македонски, не сме тука на час по македонски. Па не знам да вежбам дикција или не знам. И мене ми вика, дај, напиши, не, пишувај као на литературно, викам, а чекај, ја на час по македонски не сум. Така е. Си пишувам жаргонски, аеродромски си пишувам се. Како што си со сленг, зборам, со све, ја, ете, така, така, и тоа се мојот стил. Мислам, ако сум ги пишувал ја литературно, немале да бидат интересни. Или ако голтнам буква на Инстаграм, леле, тоа е одма. Да, да, викам, нека стои, викам. Се случува. Да, па, се случува, кажаме, луѓе сме. И они одма, леле, ово, она, ово, она. Неписмена, ваква, таква. Исто и за мене, исто за. Ја викам, де бре, викам, ајде, викам, дојди. Да, они дојди, викам, на мое место, па ќе те коментира, викам, јас тебе. Мислат као, окей, ај овие се сликаат, Ама се е школа, така е. Пари. Се е школа. И као, лесно им е на овие, лесни пари. Еве ти, еве, почнуваш со ова, нели? Постепено, постепено, ќе се доизградиш и ќе биде уште појако. Нормално. Значи, да, сакам нешто така со мода, нешто интересно, сакам да креирам, ме бива за такви работи. Имам другарче, едно баш се договаравме со Филип Крстевски, он е дизајнер, многу добар, многу јак потенцијал има во него и да правиме баш така некои парчиња по едно-две и да сакам да поклонуваме на некој што нема да може да си дозволи, нели, матура или свадба или Тоа е добра идеја. И да креираме за некој така познат кај нас или Србија или не знам каде. Тоа ти е добра идеја. И треба да почнеш што поскоро. И да збориме така, не вака, не. Да, да си правиш муавет, нормално, да викаш различни луѓе. Може би некои други, да, други теми ќе отвориме, да. Точно. Ништо, Агнеса, фала ти што дојде. Фала на поканата, фала ти што постоиш. Фала што после толку време се видовме и одвои време да уснимаме нешто. И следен пат доаѓам у Кавадарци, како што ти кажав. На ручек, а следниот пат. На ручек, да. Мислев, знаеш дека кафенци ќе ми донесеш? Е, гледаш, сум заборавил, ама немам ни спонзор ни за кафе, нема кој да. Значи, нафта, кафе, да, што беше друго? Нафта, кафе, па тоа. А може и кола. Е, може и кола. Може и кола. Не, убава ти оваа, не викам не. Фала. Само оваа да ја оставам као фамилиарна да ми биде. Може. Дечки, некој джип, така, сакаме джип, умножина. Реално да. Може да ни споштувате со джипа. Да ги гледаме така што возиме, си ги гледаме од погоре. Реално. Ништо, фала ти уште еднаш и се гледаме. А ние се гледаме во некоја друга епизода.